Ова е засега најлуксузниот хотел во Будва. Место каде ужива не само градоначалникот, туку чести гости во Сплендид се членовите на семејството Марович, но и Мило Ѓукановиќ. Луксузен, скап, наменет за руските богаташи. Но додека се градел, повеќе бил познат во црногорските црни хроники, затоа што хотелот бил мета на серија бомбашки напади, кои му предходеа на убиството на високиот полициски функционер Славојуб Шчекич, која водел истрагата за наводите дека собственикот на Сплендид е рекетиран. Но кој е собственикот? Виктор Иваненко, поранешен шеф на КГБ во времето на Јелцин. За него се смета дека токму преку Сплендид сакал да испере дел од парите од гигантот Јукос на рускиот олигарх Михаил Ходоровски. Иваненко бил директор на Јукос. За него во Русија се водила истрага за проневера на пари. Но Жарко Радуловиќ, официјален собственик на Сплендид, на судењето за убиството на полицискиот началник пред само неколку дена тврдеше дека лично го познава Иваненко и му бил на роденден, но не знае кој го убил полицајецот. Нема хотел во Будва каде нема слична историја. Незаконска приватизација, сумнителна продажба, градба без дозвола. Napravili smo toko nekih prekršaja mi iz lokalne samouprave, ali samo za investicije od opšteg značaja. Nikako da smo puštali ljudnika, pa bilo i hotela i toga, ali šta da mi da radimo ako neko će zida bez papira. Pisali smo krivične prijave čak i u ovom hotelu ovdje. Ali srećom, tada je bio kažen zakon, onda i plate sudu 50 i 100 eura kaznu. Во Црнагора има инвеститори и од Македонија. Па има их, има их, има их. Купили су двете локације, фина, требали би некој да почну веќе од октобра. Створили смо све предпоставке тако што смо планове урбанистичке завршили и надамо се да ќе еден од них веќе октобру почети да зида овде наше територија. Инвестицијата е на Светојаневски, ќе гради комплекс над Будва, а според нацртот до плажата ќе се стаса со жичар. Очигледно во Црнагора лесно се добиваат дозволи за градба. Магичниот збор е инвеститор. Само одредени зонама нема куповине за странци. Тоа су зоне острва, страна значи не може бити на островима од Црној Гори власник и не може бити власник у зони 5 км граничном појасу. Се, ово е празно, дали е то продато и дали ќе се и ово брдо продато? Па, ово острово овде е постоја шпекулација да и за властника компанија која посетува острово се налази особа која на овој потенец Интерпола Станко Суботич. И оно што се такође шпекулација јесте да чувени, веќе тада чувени таксиши на ватра је добио црногорско држављанство на рачун куповина гостра, меѓутим тоа се још увек шпекулације, држава или било ко од надлежних није ни потврдено ни опровергало овакве тврдње. Во црногорските новинарски кругови се шпекулира дека Суботич должел пари на Мило Ѓукановиќ, кој му дал кредит преку својата банка за да ги врати парите. Како инвеститор влегол шина ватра, Суботич со негови пари го купува островот, за сделката добива сума и го враќа долгот. Годинава владата на Ѓукановиќ најави дека за пола милион евра може да добие државјанство секој оној што ќе ги уплати на сметката на државата, а парите би биле инвестиции. Опозицијата реагираше веднаш. Апсолутно е битан кредибилитет инвеститора, одакле негов новац и што намерава да ради у Црној Гори. Битан е не само због односа државе со ним, него и због неких других инвеститора кредибилни кои ќе да гледају кој овде инвестира. До сега државјанство по основ на раѓање во Црнагора или по покана на црногорските власти како заслужни граѓани добија српските актери Милена Дравич, Драган Миколич, Воја Браевиќ, човекот кој беше обвинет во фудбалската мафија, Драган Џајич, некогашниот плеймејкер на Црвена Звезда, Омар Кук. Црнагора лесно може да стане за солниште на криминалци, затоа што не е дозволена екстрадиција на собствените државјани. Така добиваат заштита. Нама е битно дали е у том моменту на нашој територија црногорски државјани. Значи, лице кој има двојно државјанство, државјанство Црне и Горе и неке друге држави, кад е на територија Црне Горе, сматра се црногорским државјанином. У овом моменту Црна Гора нема такав меѓународни уговор кој прописује изручење собствених државјана. Но туристите се задоволни. I think it's a superb little city, yeah. Enjoyed it. Our people mostly rest in Turkey, in Greece, on Egypt, but Montenegro is new place where we can rest well, I think. За домашните, поминало времето на рајот со русите, сега е скапо.
kad oni Rus kaže mene zašto je riba toliko skupa, imate lovite u more, a riba je skupa. Molim vas, to nije mi jasno. A najviše su Rusi ovde, turisti? Većinom su Rusi, ali sada je situacija, pale su cijene, bile su 5000 evra kvadrat, tamo gdje je moja kuća, i 4. Kad su Rusi ono navalili, oprali pare, iskupovali, i sad je sve to stalo. Što se tiče Ruskinja, lijepih da vam kažem, to nam je jedino lijepo. I obožavaju nas Crnogorce. Super kombinacija. Da, to je kombinacija, znači... Samo kaže, ljubimo čorne mušćine, kaže. I one se zaljube u nas i plaču kad idu kući. U naš to ovde niko ne može da go smeni. I prijateljski od duh na Crnogorcite. Dobra ta hrana i gostoprimstvo to. Taka ne prečeka i nas. Ajma. Je panka, polila je vodomajka. Bistrom vodom sa izvora. Korita Ivanova. Vakajevo, Crna Gora, zemlja koja značitelno se razvije po osamostojovanju od Srbija. Ovde ima pravilo, prvo parite na sunce, pa potoa se drugo. Ambicijata je da se vleze u Evropska unija, a do togaš, kje gi podmirale smetkite. Zbog ljubavi i zbog.